Денес се одржа молитвено чествување во чест на големиот уметник и хуманист Тоше Проески по повод петгодишнината од неговата смрт. Неговите пријатели, почитувачи и обожаватели положија цвеќа и палеа свеќи. Беше откриен и спомен зид со фотографии и песни од академик Гане Тодоровски, посветени на мајка Тереза и Тоше Проески. Беше прочитана и пораката на Тоше за мајка Тереза, а се прочитаа и стихови на влашки јазик, читаше Билјана Филиповска. Организатори на настанот се Власите во Македонија и Граѓанската асоцијација Скопјанката мајка Тереза. Под мотото „Биди и ти дел од звезденото небо на Тоше“ на 5 октомври на плоштадот Македонија со мултимедијален хепенинг беа одбележани 5 години од последен концерт на македонската музичка ѕвезда. Беше одржана и крводарителска акција организирана од Интернационалниот Тоше Проески фан клуб Форум и Црвениот крст на град Скопје, а поддржана од Меѓународната фондација Тоше Проески. Загина на 16 октомври 2007 година во сообраќајна несреќа во Хрватска. Постхумно е прогласен за заслужен граѓанин на Македонија. Денот на неговиот погреб, 17 октомври, беше прогласен за ден на национална жалост.